Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, веќе е познато дека младинската невработеност, односно нејзиното намалување, е приоритет на владата на Република Северна Македонија. Минатата година севкупниот процент на невработени го спуштивме под психолошката бројка или процент од 20% и сега таа изнесува 19,4 одсто, што ни дава поголем импулс во 2019 година за речиси за три пати да го зголемиме буџетот за поддршка на оперативниот план за вработување. За ова добивме дополнителна мотивација и од намалувањето на процентот на невработените, на невработеноста помеѓу младите луѓе. За разлика од, на пример, 2015 година, кога процентот на невработени млади изнесуваше 47,3%, со тренд на негативен пораст веќе во 2016 година изнесуваше 48,2%, веќе во 2018 година овој негативен тренд, бројот на младите невработени го свртивме во позитивна смисла и тој за лани е намален и изнесува 45,8%. Оперативниот план за вработување дефинитивно дава резултати. Мерките се шанса за сите. Никој да не биде изоставен, младите, лицата со попреченост и најранливите граѓани. Само врз база на мерките од оперативниот план вработени се 3934 граѓани и тоа само во пилот фазата во само три града. Оваа година имплементацијата на гаранцијата за млади ќе се реализира на целата територија на земјата, со посебен акцент на североисточниот, полошкиот и југозападниот регион, во кој се спроведуваше пилот фазата. Само во овие три региони се очекува 3000 млади лица да бидат опфатени со мерката Гаранција за млади. Планираниот опфат на учесници во Гаранцијата за млади на целата територија во Северна Македонија е околу 9500 млади луѓе. За таа цел потребна е координирана и заедничка акција на повеќе владини институции, како и на другите социјални партнери и граѓански организации. Овој и ваквите настани се од голема важност за нас, бидејќи го слушнавме денеска мислењето на младите, кои во пилот фаза се стекнаа со придобивките од мерката. Отворија свој бизнис или се вратија во образовниот процес за да се стекнат со квалификација конкурентна на пазарот на трудот. Значајно е што ги слушнавме сите аргументи и искуства од спроведувањето на оваа мерка од оперативниот план за вработување. Тоа може многу да ни помогне да ги подобриме механизмите и достапноста на гаранцијата за младите. Дозволете ми да упатам апел до сите граѓани кои бараат работа, да не чекаат повеќе, да аплицираат за мерките и да ја зграбат оваа шанса која се отвара за сите. Благодарам.